Во ова видео ги прашував девојките во Прилеп какво тело најмногу преферираат кај машко. Добивме многу интересни одговори, а за да дознаете кое тело девојките најмногу го бираа, останете до крајот на видеото. Не заборавајте да ставите лајк и субскрајб. Тука сме со Теона. Ти давам пет машки тела, мора да одбереш со кого би била. Имаш прво бодибилдер, после имаш некој што тренира, значи баш е фит онака. Имаш некој што тренира, но не е толку во тренинг, набилдан е само. Имаш дебел и имаш слаб, исушен скроз. Со кого би била? Може да разгледаш. Кој е вториот? Со овој? Да. Значи тој што вежба. Зошто? Па најубаво изгледа. Тоа е тоа. Тука сме со Ива. Првиот го имате бодибилдер, после имате некој што вежба, што е фит баш. Имате некој што е во тренинг, ама нема стомачи, на пример, баш е на булк. Имате некој што е дебел, имате исушен, буквално. Со кого би биле? Вториот. Ти? Јас или трет или четврт? Или овој или овој? Да. Зошто? Па не знам, некако машко го личи да има стомак. Добро. Попривлечно ми е така. После јас зошто немам стомачни, па не. Сите викаат бидете фит, а јас стомачни не правам, абе глупав. Мора дефинитивно, дечки, значи стомачни, женски ве сакаат стомачни. Тоа е тоа, друго ништо. Џабе вие се булкате. Тука сме со Стефани. Марио. Значи првото е бодибилдер, вториот е фит, третиот е на снага, повеќе на булк, значи набиен е цело време. Четвртиот е дебел и петтиот е исушен. Со кого би бил? Слободно разгледај си. Овој. Со овој? Да. Зошто? Со тројката. Поубаво е. Ти? Ти? Чекај да видам. Чекај. Поубаво е заради тоа што ова е премногу набилдано, ова е ептен набилдано, а ова е нормално. Да, така, така. Ја со овој. Ти била, значи, со тој што е фит. Да, оти такви машки сакам. Тоа е, имаш некој што сака стомачни, има некој што не пра стомачни, тоа е. Зошто стомачните? Не знам зошто, Стефани. Да се знае дека тренира. Тука сме со Наталија. Значи, треба да ми одговориш со кој од овие машки тела, значи имаш пет, со кого би била? Бодибилдер, имаш некој што е фит, што вежба, стварно е исцртан, посветен и исхранен за се. Имаш некој што е набиен, просто само вежба, се булка, не му е толку за стомач. Имаш некој што е подебел и имаш исушен, значи апла слаб да е. Вториот. Со овој? Да. Зошто? Не знам, бицепс, мускуле. Добро, и овој има бицепс, на пример, овој е поширок, понабиен од двојката. Добро, не морам мускуле, само бицепс. Добро, можеш ти и двете да ги одбереш ако сакаш. Може двете. Океј, тоа е тоа. Тука сме со Михаела. Прво е бодибилдер, вториот е фит, некој што вежба, што е набиен цело време, е дебел и исушен. Вториот. Зошто? Најпривлечно. Дали би била со слабиов, на пример? Не е до телото. Добро, ама ако мораш да бираш до телото. Дали би била со не? Да. Можда. Океј, тука сме со Ромео. Андреј. Андреј. Значи, првата имаме некоја што тренира, што е фит, значи добра е. Втората е некоја што е чичкалица, брат, исушена даска просто, слаба. Латина некоја што не вежба, ама е топ. Имаме бодибилдерка и некоја што е дебела просто. Со кого би бил? Со првата. Зошто? Најубаво изгледа, не знам. Ти, брат? Со, мислам, трета беше. Ова? Да. Зошто? Па, природно. Природно, а? Исто, брат, природно, латино си е. Природно, а, тоа е тоа, тоа е тоа. Инстаграм сакате да оставите? Секуловски. Долна црта Граровски, долна црта. Долна црта Илиовски, долна црта. Тука сме со Наталија. Мелани. Вака, ви давам пет типа на машко тело, вие бирате со кој ќе бидете. Првиот е бодибилдер, вториот е некој фит што вежба, што е посветен на исхрана на се годиништа. Третиот е некој што е набиен, само набил. Луѓија, Пежо, Крувета. Чисто вежба за снага и за такви работи. Четвртиот е дебел и петтиот е исушен, сламка, значи. Добро. Со кого би била? Поправо била со третиот. Еве вака. Со овој? Да. Зошто? Па не знам, не сум некако по така по стомачни. Да, мислам, да. И ова не ми смета, и ова е убо, да, али не ичам многу некој да е набилдан. Вака да има тростомаче, та е малце така покрупен. Исто со третиот. Зошто? Повеќе силен изгледа. Ја имате првава, ова е фит, значи некоја што вежба, добра е. Имате слаба и исушена некоја што е. Трета е латина, брат, не вежба, ама е топ. Четвртата е бодибилдерка, а петтава е дебела. Со која би бил? Јас со бодибилдер. Зошто? Оти ја кај сакам да ме тепа. Лупа, а, лупа на маса. Тоа е тоа, ти, брат. Јас со втората, брат, со слабата. Зошто? Оти е слаба, не ќе Слаба, брат, тоа е Слаба, да. Тука сме со Анастасија. Михаела. Андреа. Е бодибилдер, значи набилдан скроз онака голем, широк ептен. Вториот е фит, значи вежба цело време, прати исхрана се. Ова е некој што вежба, што сака да изгледа широко, не му е толку битно дали има стомачни или такви работи, туку сака просто да биде набиен, голем и да се гледа дека вежба. Имате, значи, дебел и имате некој што е баш слаб, исушен. Со кого би бил? Фит. Значи со вториот. Абе, толку си глуп, бе, пред камера врвиш. Ти? Исто. Зошто? Привлечен ти е? Па, да. Да. А со другиот со никого не би била или? Воопшто? Ти? Не. Ти? Тоа е тоа. Вие ги продавате, бе, или ги собравте само? Тука сме со? Ивана. Ива. Ќе ви дам пет типа на машко тело. и мора да одберете со кого би биле. Кој ви е најпривлечен? Првиот е бодибилдер, вториот е фит, третиот е на снага, набилдан, само не го интересира стомачни, ама е јак спремен. Четвртиот е дебел просто и петтиот е исушен. Со кого би биле? На снага набилдан. Зошто? Па онака. Не знам, тоа ме привлекува. Исто. Тука сме со Со Адриан Велески. И Илија. Првата е, значи, некоја фит што тренира, значи добра е. Втората е исушена некоја даска. Да. Значи слаба просто. Латина просто, ни тренира ништо, ама е добра. Женска. Имаш бодибилдерка и имаш некоја дебела. Сега со кого би биле од овие сите? Јас со женска ми. Мислам со... И со женската и добро. Да. Паметно, ама не, да мораш да избереш, значи за тело. Да морам, па вакво тело има и зато. Ти, брат? Број 1 или број 3? Значи со Добро е број 1, а тројкава е најдобро. Бараме жртви. Тука сме со Бобан. Вака, Бобан, имам пет женски тела, ти ги покажувам и мора да одбереш едно од нив со која би бил. Добро. Значи имаме прво некоја што вежба, што е фит, имаш некоја што е слаба и исушена даска, што би рекле, имаш некоја што е латина, брат, добра, значи топ. Набилдена, ова ако ти лупне на маса, брат, тоа е тоа. И имаш дебела, со која би бил? Со првата, нормално. Зошто? Оти има многу добро тело. Добро. А зошто не со другите? Дали не ти прават Не, не знам на лице какви се. Абе, добро, за тело правиме, конкретно само За тело ете со првата. Само, да, тоа е тоа. Да, и со втората може. Готово. Ќе дам пет типа на женско тело и мора да ми одговориш со која би бил. Добро, ајде. Првата е некоја што тренира, што е фит, значи добра е стварно. Втората е даска, брат, така ја крстивме. Добро. Третата е латина, значи стварно е добра, добра онака. Да. Имаме бодибилдерка и дебела. Со која би бил од сите овие? Со ова. Со, значи, со латината. Зошто? Од кај знам? Најдобра е, а? Да. Тоа е тоа. Фала ти што учествуваше, брат. Ајде бе, ајде. Опа. Полека, еј, чек. Седи. Ајде. Ајде уште едно. Тоа е тоа. Три, два, еден. Кажи, Кире, 30 секунди имаш, имаш уште минута и пол. Што мислиш, ќе ги издржи? Да. Тоа е тоа. Има нави, еј, 44, е. Знаеш што е тоа? 2 минути. Тука сме со Давид. Ќе покажам пет типа на женско тело и мора да одбереш која ти се свиѓа највише. Првата женска, значи некоја што е фит, вежба, втората имаш даска. Скроз слаба. Имаш латина, брат, значи не вежба ништо, ама е добра. Имаш набилдана, имаш дебела, брат. Со која би бил? Можеш да си разгледаш слободно и ќе ми кажеш одговор. Искрено, идемо со ова што вежба. Што вежба, што е фит? Да, фит, да. Топ. Зошто? Не знам, онака Твој тип е, таков твој тип е, да, женски ми се допаѓа. Имаме уште еден кандидат, тука сме со Андреј. Ти давам пет типови на женски тела и мора да одбереш, значи, со која би бил. Имаш прва што е фит, имаш, значи, даска, слим, онака слабо девојче. Имаш некоја што е буквално само е добра, а не вежба воопшто. Имаш апла, значи бодибилдерка. Значи ако ти лупне на маса, тоа е тоа, брат. И имаш дебела. Со која би бил? Со фит, искрено би бил со фит. Зошто? Најдобар избор. Твој тип. Мој тип. Тоа е тоа, фала ти. Имаш прва некоја што вежба, што е фит, слаба. Имаш некоја што е просто добра, бодибилдерка и имаш подебела. Сега со која би бил? Со некоја што тренира, ама не толку. Значи или некоја што е фит или некоја што е вака слаба. Да. Една од тие две. Зошто? Бидејќи не сакам да биде некоја дебела, многу нормално. Не биде некоја секој втор да и се пули, да не биде некоја Што ако е уба нафаца? Чим е твоја, брат, чува ја, уживај. Точно, да, така. Тука сме со Стефан. Димитри. Вака, ќе ви дам пет типа на женско тело и мора да одберете со кого ќе бидете, брат. Или машки сакате да оценувате, што ви речам. Ајде женски, ајде. Женски, тоа ми се допаѓа. Првата е фит, значи вежба, добра е, спремна, знаеш. Добро. Втората е слаба и сушена некоја, просто слаба е. Третата е латина, не вежба уопште, ама е добра. Четвртата, ова е ако лупни, брат, на маса бодибилдерка, готово, ти ми јеш салови. Ова ако лупни на маса, другар, откажува ногарките. Он обавезно дебела. Со која би биле? Со латина, искрено. Зошто? Па види, брат, Да ти е дома. Таа не вежба. Не вежба е ваква. Ама е добра, а? Со Бабовиќ долна црта. Лазаревски долна црта. Фала ви што учествувавте. Дечки, значи, тоа е тоа од ова видео. Следно правиме нешто поекстремно или ќе биде нешто изненадување, не знам точно што, но се гледаме во следно видео.